Здраво на сите, сега моментално е 6:30 и ние сме спиени само сат време. Тргаме до Грција да снимаме спот два дена, така што гледајте не. Идеме да ја собереме екипата. Е, малака, шо правите, 5 сати? Браво, дечки, еве го другиот член од екипата. Добро си за на МТМ телевизија. Проаѓа? Добро си. Стои. Или не стои? Не. Или паѓа? Јас сум и ја. Јас ќе бидам еден од снимателите на влогот. Еве го вториот. Со снимателите. Третиот Влогот. снимател на влогот. Сега ќе се упатиме. Јас сега ќе идам да се на место, бањам. јако. А они ќе се шминкаат. Преубави Ќе го работи, ама. шминкаме и Александар. Чао. Се спрема. Ау! За спотов, ау, ау. Поише зборувам во тебе него ли во само па. Концентрирано, многу сконцентрирано, тоа ми се допаѓа. Да, мора акција, акција. Жвака, продолжува шминкањето, покажи ле како иде шминката. Паша. Живим као шеф. А сладка ти е, Јана? Нешто ми се Не, не може ова. Ми прсна лепакот. Еј, здраво, господине. Гого се спрема, бара локации. Не снима мене. Гого рече, онде ќе снимаме. Е, онде. Таму ќе се снима. И подесно малце. Така, тука? Тука ќе се снима. Brother, are you playing with cash or cards? Брадер, од кај бе, еј ти браќа бе, другар? Се заигра сега со камера. Човече, убавица стана, не ми се верува. Леле, се сменив скроз. Ти ме препознаваш, нели? Камерава не може да те препознае. Гледа, тачно многу е битно. Многу пари има? Да. Дечки, ова се словите. Е, да видите кај прави фризура, Јана Спирковска обала. И после тоа ќе видите убав спот. Па убав спот, да. Види ја како се мучела. Види ја, на фрижидер се држи. Насмејте се, деца, насмејте се. Така. Денс, денс, денс. Одлично напредува фризурата, почнува да ми се допаѓа. Да. Нема овие тука, има ставано. Дел од снимањето на спот на еден артист е и да носи рефлектор. Све во едно. Ми стана Значи, она- интересно овај, Она уствари, да снимам спотови. она уствари е толку добро што помага на целиот тим. Не е Секогаш. проблем да треба и камера ќе земе, ќе придржи. Ама не може, нема кој да ја снима Не така. знам. Тоа е проблемот. Далеко е телефонот затоа. Нема гајле. Овие се тие моменти кои што ги спасува Александра Јовановска, Алекс Мейкап. Добре, покажи се. Она е перфекциониста, Спасивме мора ситуација. све да е Така. како што треба. Конец. Ајде, идеме. Сега ќе се снима. Ама блиско ни е тоа сабајле. На 5-10 минути ни е. Абе, убаво и таму кај што сме сместени има едно убаво место. И дечки, ова е вториот лук, малце поише на розево е мејкапот и веќе снимаме 4 сати, па ќе видиме до кога ќе завршиме. После исцрпен ден, исцрплив ден. Чао. И, дечки, тука го завршивме нашето снимање после не знам колку сати. Бевме да јадеме гиро, ама не успеав да ви снимам. И сега се спремаме да спиеме. Имам, ама ми треба за апаратот. А, ништо. Нема проблем. Не можам да ти помогнам, извини. Да, напушти ја собата. Здраво, ова е третиот аутфит и денеска снимаме во хотел Санимар, па ајде да ви го покажеме малце, да направиме една тура. Има многу добри локации, така што ќе гледате, интересно ќе биде денеска. Кој кого снима сега да видиме? Ја тебе. Кој кого снима? Кој кого снима? Ја прва почнав. Локацијата за денеска е одлична. Времето е супер, многу е топло. Ќе има ли добар спот? Јана треба да се коригира, што е размачкана, као торта е направена. Еве, Алекс ме чека. Еве, Алекс ја чека. Еве. Спремање на четвртиот лук, леле, заборавив. Имаме интересна фризурица. Паца дух. Ајде сега. Ајде сега, ма замерки. Абе, еднаш не пофрла. Сам за другите фале, вака иначе те руга тебе. Да, нели? Цела фаца ја крие ретровизор. И, дечки, последниот лук дефинитивно за денес, за спотот. Направивме многу сцени, мислам дека ќе има многу кадри, така што тоа е тоа. Фала ви на сите што гледавте до крај. Се надам дека ќе ви се допадне резултатот.